За 2 дена во Штип отруени близу 30 куќиња. Отров, најверојатно од типот ланата, е расфрлан на повеќе локации, но најголема концентрација има во населбата Сењак. Токму овде е и најголем бројот на отруени куќиња. Дел од нив се скитници, но настрадани се и најмалку десетина куќиња кои имаат сопственици, а кои во допир со отровот дошле при редовните прошетки. Секојдневно се судираме со таквите случаи. Сторителите на таквите дела никогаш нема да може да бидат најдени, бидејќи тие поминуваат покрај местото каде што знаат дека ги има куќињата, ги остават така наречените мамци со ланата. Љубопитноста на куќињата и гладните оние куќиња кои се во градот идат директно на тие мамци и завршуваат овде. Проблемот со куќињата скитници е алармантен во сите општини во регионот, а во Штип тој особено ескалира последната година, кога нивниот број драстично се зголеми. Минатата година нема заловено ни едно куќе, од X причини минатата година се заловија куќиња, од оваа година се почна заловување, бидејќи има од тендерот што е распишан пред 2 години, има остаток, мислам дека уште 20 куќиња просечно треба да се заловат. Во текот на месец март ќе бидат заловени, во текот на месец февруари беше една акција направена и се надевам до крајот на март ќе се изврши заловување на тие 20 куќиња по тендерска документација. Сепак, труењето на животните не е решение. Отровот ланата е еден од најсилните отрови и освен за животните, тој е потенцијална опасност и за луѓето. Токму и поради ова, штипјани бараат брза интервенција од општината. Треба да се заловуваат, треба одма да се заловуваат. И сега натаму какви они мерки ќе презимат, тоа е друга работа. Ја мислам дека треба да се намале тај фонд на тие бездомници, како го тоа прават они, со успивање или со што ли. Не треба да се убиват се после тоа животни, кои или гладни, или не ги чува некој. Меѓутоа треба да се грижи општината за тоа. Од општината информираат дека решението на проблемот е на повидок. Од информациите што ги имам, дека во наредниот период веќе нема да ангажираме фирма за заловување на куќиња, бидејќи јавното претпријатие Стипан веќе е во фаза на изградба на стационар за домашни куќиња скитници. Инаку во изминатиот период, освен во Штип, троање на куќиња беа регистрирани и во Кочани и Берово.